Мој име. А, мој име? Е, мој име. Чекај. Влав, убав, мој име го викел. Од Струшко, мој име. Владо по име. Одма ги разбираш овие геополитичкиве работи. Да, да. Роднино. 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 Почитувани дами и господа, епизода 8, Осум. Нитро 2 со Никола Силјановски, братучет. И господин Тодоровски. Бо, каква чест и част. Чест и чест на награда треба да ти дам македонскиот, некаква за Дај ми. Јас ќе ти дам награда, повели. Ха? Директно од Виена, увозна роба. А, види го. Намити, Моцарт чоколадче. Моцарт? Не ми ја носиш Елиза, да пробам нешто странско. Не може, чоколадчиња. Елиза е она компот од сливи, извини, ова е сега за вака. Еве за Елиза. Чоле, и за тебе има, уживај, не, да не речеш. Мало е тврдо, ама убаво. Како те бенди свет. Лански се овие? Марципан. Марципан, од све марципан ми донесе, бе, Ам такви се, море, јас не ги измислив, ни Моцарт не ги измислил. Да чует Моцарт? Моцарт, брат, врска нема дека чоколадчиња продавет во негово име. Во твој име Во твое име за туѓа сметка, како го викаја она. Некој пат во твој име кочници за Пасат да праве. Значи, викендов, братуче, ево, да ја почнеме епизодава така. Викендов бев во Виена, имав стендап шоу и во Линц исто така. И морам да го поздравам Мирко Постоловски, кој што е охриѓанец таму и работи како туристички водич. И имате линк во дескрипшн, некогаш ако ојте таму да си го побарате човекот, заш направи, значи, прејака тура. Значи, на пример, работиве ги гледаш вака, ги гледаш и све е јако, интересно е, нов град, ау, сето то, се си е окей. Ама кога ќе ти ги раскажи некои причиве што се во позадина, суштински, значи, така наречено, си креват левелов. Знаеш, доживлjav малце е, да речам, појак. На пример, имате една италијанска црква што му ја поклонале на италијанците, молим те ти кажам, жити се. И само, да, се дешава, де. Ти не плюкне овде, остаде. Бриз. И сега гледај, брат, имаја фотокопија направено од во големина 1:1 од тајната вечера на Леонардо, значи 9 метри на 4,5 метри слика, 1:1. И за да е појако, мозаик беше. Што збори? Брат, знаеш колку треба да се доближиш за да приметиш дека е пикселиве кај се? Ја гледаш и нешто вака ти е како зачудно, како малку така, ама дур не ти кажи човеков и дур не пушти вака светло со оција и да видиш дека уствари мали пикселчиња се. Леле. Ојде да пробаш? Не, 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 со, бегај, викам да ја расипам, да не ми откуцат. Сите 12 ги собра? Сите 12. И прејако. Значи, Мирко Постоловски, линк во дескрипшн, ако ве носи некојаш патот во у Бечу, што би се рекле. Така, не е само бечка шницла и овие. И Ево, уште едно ќе ти дам, заш многу во дете си. Да. На класика ќе мавни сега Одма сега. Тиридум, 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 тан, тиридум, Виолинче дома. Имам. Браво. Имам виолина. Колку да речам. Може кој сакаш да имате, ама дали ја владееш? Не работи. Не, а? Акустикава ми е на нула. Братучет на бас виолина свири. Контрабас. Контрабас виолина. Е, не, ама не свири. Така? Пробав еднашка, поубо да ми даеја фагот, она со она педерсоно цевче. Вака што е коза. Не. Не, тоаш не е фаготова. Она со кларинет, ама со цевче напред. Англиски рок се викат. Англиски рок. Што е со Да. Шпански хардкор. Шпански хардкор и венецуелска харфа. Харфа, да, да. Кој ќе застани љака и Не, шпанска мушичка. Оне што го свири, она, пемперено. Вака. Да ти пљукни, не, вака. Куче може да. Клето, она, подпрснува, вака. Аха. Да, да ти набри. Како комарец да дојде она, да те обележи, Лешник, например. Цел, ко воздушна, да. Нешто вежби правиш, ова Вежби се ментално спремам. разгибавање. Да, ова е секој ден. Така. Да, ја. Осма епизода. Осма епизода и после тоа, турава како што беше, Има таму во центар кај што е палатава на претседателот. И музејов на богатството е. Знаеш, се имат, се мој. Ти тек музеј на богатството. Значи, колку треба да имаш кеш, бе, братучед, за да имаш музеј? Колку, значи, треба земји да имаш? Ова ти е како за покажување, за пред луѓево. Колку имат работи што не се за покажување. Подрум. Што се така. Е, на прашањето колку земји треба да имаш покападаено, Треба. за да си повлек, Да, направивме ни една палата на, тоа ти исто ко Македонија да го пороби Лешани. Разбираш, во размер зборувам. Ови ошле, скинале две, Либија, Саудиска Арабија, а, шо и да ги нема на мапа, осим ке му фали на некому. Кој е тој овде да работи Саудиска Арабија? А, никој, погрешка. Или в багаж. Сите Германија, Австрија, виде, се е направено убаво. Друго си. Ам, затоа ти Друго викам, си. Чекај се, Убаво си. една минута мора за ова. Ајде, ево ја. Мериџ Материјал се уште чека, значи сега ќе правиме и нова тура. На вашите кликови. Да, на ххх.мк има, значи, да си ја нарачат оваа прекрасна мајца, за да и ќе правиме и други. Прекрасна е, братучет рачно ги переше, место Ги штирка. Место омекшивач, солзи сами капат, прости ми, и вака, капни, капни, жулни, жулни. Е, така жуле е. Буква по буква, вака, да, со, оф, да, оф, да, оф. Со И, а, ра, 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 и, аха, и тоа е тоа. Братучет кој ќе перит, векторски перит, не е тоа Да, само по линија. Хаотично вака. Глупости. Така. Затоа машина за перење, па она, плячки е најнепрофесионално, не знае да испери. Изврти ги, излупај ги, сплави ги и земи ги. Ти, Не, ти на идат муабето. Кој ќе правит машина на, кој ќе ја слушаш да правит вака. И застани. И крцкат. Цк. Не ти значи, идат. Јас имам машина, Не ти, така. Браво. Леле, ела ми. Ела ми. Да, Човекот со машина за перење, море, Да, да. Урбано. Пак. Че коштина урбано. Сакав да речам. Црно-бела е, ама ја имам. Колку битна ти е? Многу битна. 16, 16. 16 битна. Да. Знаеш, не ти идат кој ќе правит вака. Да и речиш. Шо? 4 сати, 4 сати да стојат внатре алиштава без воопшто да имат акција, ќе се исперат. Од мирно стоење. Ам сега студенти сме биле сите, така, таму немаше секогаш машини за перење. Сега ми текна сав да ти речам колку е тоа глупо. Земи ги алиштава, пикај ги во корпана. Земи ги овие гнасни алишта, пикај ги во корпана, напикај ги во машинава, купи по 700 денари оние, речи го, прашаци, за црно, за жолто, за со сем, за со нешо, испери ги и на крај вака згужвани ко топка кој ќе ги. Бе, тоа губење време, на река ќе ам ќе исперам поќе. На валјајца. На валјајца. Многу позитивни ви се реклами не за прашак за перење, бе, братуче. Многу позитивни, нереално позитивни се. А? Испокапи се, испонаправи се ко свиња. Колку поскап е прашаков, колку појќе опции имат. Имат опција, на пример, зависно што си во хороскоп, таков ќе ти дае тип на прашак, на пример, Ариел, ама како за Водолија, разбираш? Да. Колку е поскап прашаков, толку препозитивни се. Да. Излегве цвекиња од она, нешто танцувет, оваја дур ги спружвит алиштава надвор. Надвор се е толку хармонично, дворов среден, тревана, шишана, како со шублер помината вака, разбираш? Како место со косачка, со ласер да ја сечеле. Не ми е реално, јас, знаеш, дури си викам јас, дури и да го купам, на пример, прашаков. Немаш тревник таков. Не, немам. Немаш. Ама и немаш. 100% нешто, некој кикс ќе се десит. Некако кона она ме терат, кона, не знам дали негативистички. Еј, бели мајци поубо со, колку е скап прашаков, бели мајци поубо со кока да ги поминиш низ машина еднашка. Брат, прашаков е толку скап што поевтино ти се исплаќат да купиш 10 нови мајци отколку 5 кила од прашаков. За перење. Ама знаеш дека ако не ја испериш, после на кожна треба да одиш, така? Заш Бог знае во што се прави. Ама и да одиш на кожно, таму преку фонд ти се некои работи покриени. Пак поевтино ќе ти излезе. Да, покриени. Врти сучи. На што ти е покриено? Кој ќе ти излезе овдека, на пример, од таа мајцата, Бог знае кај имат глувци, имат Зостер, херпес. Некоја мозолка кој ќе ти излезе тоа на гнојалниче око. Кој може ја да го нарече. Јаболко. И кој ќе одиш овде кај нас на кожно ќе ти рече, "Шо имам под фондов овде?" А, да ти остегниме. И да опрсните наш вакав таван горе. Јас, знаеш, кога така облеков една мајца, се одрав од чешење, реков, "Аз готово нешто, рак фатив, човече, на кожа." Не ти е тоа од мајца. Трзе, не ми е од семфот ми е. Не е од Претерав со семф дента. Не, бе. Имаш многу на прополис имаш удрено дента. И на тоа прополис, да, на, и тоа. Баш. Кај Најаки ми се надри лекарства за такви некои работи, за, на пример, не знам, на пример, ова го имам слушнато, на пример, не пробвете го, заш нема да успеете. Мислам, и покрај тоа што е од генерации колено на колено пренесено. Колено на колено, охо, колено, колено. Така, најубо е колено на колено, последниот в гас. Се извинувам, одиме понатаму. Уствари, не се извинувам. Не се извинувам. Ај сега. Не, гледај сега. Знаеш шо имам слушнато дека, ама сега, овие ти ги дадов едно за сега, едно за Сега да одделиме. Многу наши керке ми крени. Изврти го малу пармезанов, не, како го викаш ова. Нема врска, море, само фолија купив од таму бланко. Европа се. И овие ти се од Свислион од овдека. Нема си рекол Европа, овие од СДС ќе рече, ти ние сакаме Европа, Европа. Е, знаеш што имам слушнато, дека брадајца, ако ти, најаки ми се кога направат, спомниш брадајца и одма прават. Демек, ху-ху, а пред мене, зад мене никој да нема, тако направиш, одма. Нема ти откуцат. Ги дувна. Е, вака се оди во Европа. Аха. А, со ветрот. И знаеш што имам слушнато дека, а, чоле, ајде са шах да играме. Оди му косо, оди му косо со ламферот. Дувни во косо. Вака. Мискина. Абе, леков за брадајци од преска, чекај, луѓе, не останав да го кажам. Ето, купе. Знаеш што е? И мојме да правиме, нема ви поможи, ама јако е. Не, знаеш што било демек финтава? Да украдиш сол, за да ти поминит брадајцава, да украдиш сол од покуќи, од некое место, да украдиш сол. Гледај сега колку е безболно, ем три да украдиш, ем нема ги оштетиш, на пример, нешто да е, не знам како, на пример, појачало. Не, сол. Да украдиш Филјанче? Сол, тро сол да украдиш. Мерна единица тро. Да, демек со солва да му направиш и после со крпа некоја стара да го поминиш местово и крпава треба ти да ја загиниш, без да си свесен. Гледај кој челиндж е. Сваќаш, демек стае на крпава како небитно овде вака негдека и чекаш некако да падни ти да не ја приметиш. И тогаш поминвело. Е така, значи, можноста ти помините со здраве се. Да оиш и толку глуп сам да се правиш. Чекај да видам да ја заборам онде, за да Леле, кај ја оставив та пред него. Ау, мајката, да. Па убав новчаник ставија. Еве, нека пишет коментари колку на дневна база имат поизгубено работи. Ама губиш работи, работи што ти си има треба. Десено ова враце одржи да го бараш. Клуча од кола, да се отепаш од барање, да се отепаш од барање, а то враце да ти е Или цело време. Мајстор, моливон да го ставите овде и да се скапите од барање, овдека седит, пример. Поубо И нема газ да оклаиш? Не знам дали е поубо, тоа изгледа ти знаеш како е. Ам ко местевме плочки, Поубо мене ми моливот не рече. ми фалеше ич. На другиот мајстор му фалеше. Иди го. Абе. Се, omnia mea mecum porto. А? Да, да, Порто Рико. Да, да, Рико. Гвадалупе ест. Пестициди. Гледај сега, побаравме прашања од фановите, следачите, Побаравме. гледачите. Да. И во осмава епизода, на почеток од епизодава, ќе ги испочитуваме сега вака со, да речам, со прашања. Може, тоа. Може, спремен си? Фиксно, фиксно. Вака, значи, сите тие што ни пишеа, сега ќе прочитаме колку што може, не, можда не сите прашања, Ќе направиме спешал, значи нека не се љути никој, ќе си бидете испоштовани. Ни требат малу побизарни примери, коментари за да бидат појако. Да, ако се многу вака, ако асоцират на секојдневие, ќе морат во утринска програма да ги Да пишет препратиме, зашто ова е професионално јадење на трици-мусли. Значи, ова е една мощне несериозна работа. И како таква мора да се свати. Така, несериозно. Шах сите црни као да се играт. Значи, тоа е левел, да. Ве молам. Ова е шах, ама цепени се фигури, бе. Да како за постави некој, потпала. Да постави некој прашање, да треба му се јавиме. Што сакаш да кажеш ти, брате, со ова? Не ни остаиле број, иначе можеме и тоа да го направиме Прво во некоја прашање. епизода, виж уба идеја даде. Ајде. Значи да вклучиме во, како се вика, да му се јавиме на гледач, следач и во директно вака во живо на спикерфон да биде. Може. За следна епизода. За следна епизода го Кој е правиме. за, пишете во коментари, имат опција. Одиме. Спремен? Сеа вака викат Илјоски_НС. Вика, прашај го шо е, сега не знам кој кого треба да го прашат, ама еве, Мене прашај ме, тебе еве ти те пише. Прашувам. Прашај го шо е разлика помеѓу газ и лимон. Ова е класика во Претходната епизода. Во, да, во вицовите, нели? Меѓу газ и лимон. Да. Претходната епизода го постави исто во Ама прашање. не му го одговоривме и не е задоволен, А, изгледа. Добро, ајде. Или тој не памтит. Не памти заш 10 минути за тоа верглавме. Да, може и не памтит. Меѓу газ и лимон друг одговор треба. Меѓу Под Б, значи вака, Аха, под под Б. А, одговор. научно. Значи гзон, на пример, ја сега вака во модерниве Оттаму времиња може да се декларира и како аутпут и како И инпут. инпут, да. Зависно кој како милува, да речам, кој како цени. И шо, во зависно шо имат јадено, кој ќе олюбниш, ако остава семче, лимонот не е, лимонот е природен, сакам да речам. А за лимон ти се префрли? Да, за лимон Заш не се префрли. приметив. Убо е да ми кажеш од сабајле уз кога кафе, се префрлиш, а? заш не сум внатре. Не, не, тука се осеќам ко со жена ми да разговарам. Кога ќе ми речи, ти за она и сега ти види. Нагаѓај. Аха. Пазл реши овдека со 10.000 делчиња. Па зашто До добро утро, да ти вторник кажи? ќе се да, пример, нешто такво. Како демек убо ќе е времево. Денеска, а? Колку опции има тоа? Да. Има, Ама, добро. Има. И не, Сакам па да тоа сакам кажам. да речам исто. Ако го љубниш од сабајле уз кафе, кој како Лимонот. го фаќат, лимонот, а, лимонот. Да внимаваме. И ако нема семчиња, да не купите такви боќи. Треба напред малу. Хибридни се тие. А, да, Не да, се убави. прскани се. Знаеш, не, нема тона, нема. Треба малу да она и тоа е тоа. За природно, Хибридниот да. лимон, на пример, гледај, сега ќе ти кажеме, Илјоски. Илјоски. Хибридниот лимон имаат еден челендж, може исто да го испочитуваме во следна епизода некоја. На пример, имаат еден челендж, еден да се труди да свирни, два, да свирнит, а другиов пред него јајт лимон. Го правиме. И ако е доволно кисел, тој што го јајт, такви фаци прави, што тебе толку многу плунка ти се лачит во муцето, што ти си вака и не откуцвит, разбираш? О, англиски оброк. Работи Што го спомнавме. Да. Е, ако е хибриден лимонот, немаш гајле, значи одма ќе свирниш. А гз да земе и Не мора. свирење. Не мора. Некако Ти тек вид. Не можеш, не можеш, не знам. Се надеваме дека Илјоски одговоров ги задоволи вашите потреби, а ако не, ќе бараме газ. Пролетта повторно ќе дојдит годинава, така да, во ред е, значи. Ајде друго идемо. Море мусливе овие со вкус на лимон беа. Браво, братучет, ме Па, бенди свит. Одиме тоа сакам да понатаму. речам, да. Долна црта Викецо 16 С, викаат вака. Кога пак стендап во Битола со брачет ти? Прво да се објасниме, треба или не треба? По 1700 пати. Не бе, не треба. Годинава. Годинава. Еве. Гледај колку убав одговор. Ќе имат на вести, битолска вести што даваат и ќе кажат. Лука Туманов. Лука може. Значи најверниот наш ова фан. да речам, следач од мал, кој што не следи. За братучед, извини, Лука, што постојам, нема проблем. Видете си се, братучед вети, Ова е љубомора. Вети, ова е, леле, апсолутно, ова е левел на љубомора. Апсолутно, љубомора. Уште не го допрочита. Ова, јас, отров ми, извини што да му постојам. Те поштовам. И сега кога ќе дојдам следно Скопје. Кога ќе дојдам следно Скопје, сега ќе ти се јавам, ќе ти титнам, нешто ќе направиме, ама се имаме, брате. Не ви се мешам во љубовта, само да чисто да го прочитам прашањево и ќе ве остам да си И кога ќе одиш на летање, идам и јас. Нек се Тодоровски. Знаеш како е ова, како после операција, кога ќе дојде докторот и кога ќе речи, само ви кажам, убо си е, видете си се. И овие 2 сати не се надевајте многу. И сега гледај, викат вака, за братучед, три омилени типа челици. Повеле. Челици? Чекај сега, јаглеродниот. Ова ги имат гуглано сега, сега да ме скине. Чекај бе, чекај, сега ќе најме. Челици. Три, не, 60, 60, 61. Чекај, чекај, чекај. Тие со подобрување, чекај, како ова ја само. Не, 60, 61 е алуминиум. Леле, ќе го скинам за овај. Челици. Ау, 12 4 и 10 6. Према, тоа е према Према исток, Лука. Не, према тврдост, а тој беше, не, јаглеродни челици се овие, секако. Не можам три, два. А благородни према Роквел. Имат? Дали, не знам дали се прифаќат према Роквел. 12 6 и 10 4 и Чоле, молим те, музиче, пушти некое онако за интермецо во позадина, овдека дур размисли, братуче, какви челици имало. Речи убав, неубав, не, не. Рѓосан, полурѓосан и јапански. Не, не. Најубав. Најубав. Мораше да се одговори тоа професионално. Затоа се поштоваме. Ваков одговор. Глумецов за челици кој ќе ти каже, вица, тоа ќе ти рече неубав. Извини. Јас еден, не рече еден депресивен, челик, пред пукање. Еден. Ау, не можам поќе, ќе веќе пукнав. И тој пукна. Еден челик ми е омилен и ми беше другар во основно. И го поздравувам. Точка ком. А, да. Одиме понатаму. Фала, Не се тие челици секако, како и да е. Долна црта Блазова, долна црта С. Сиве во множина се море С. Уу, браво. Ајде. Што мислите за струшките вечери на поезијата? Прашалник. Од аспект на комичари. Поздрав, срценце. Ич не е смешно. Треба многу поќе да работат на премиси и на панчлајној. Ја користам и оваа прилика за во стендап да не се чудат кој ќе се речит премиса и панчлајн. Ич нема некако на струшки вечери на поезија, ми нема некако она. Ограничен си, затоа. Не, ти тие нема. Се ограничени. Не. Следен пат струшки вечери на поезија, ако не се смешни, патарина ќе имат онде кој со зглобна. Од наша страна. Па одете по 80 денари, ја си плаќате. Јас да, на пример, по некоја игра на судбината да ме одберат, да читам своја, да речеме, поема на струшки вечери на поезијата, знаеш што ќе направам? Чисто така од Радозналост. За да дајме малце поике драж на работиве. Секој трет збор ќе го отфрлам. За да се и вакви, знаеш, кој ќе седнет во публика. Некој од онаму од Уругвај читат. Што го има читано од Петре М. Андреевски многу. И, на пример, Валентина Божиновска во позадина, со многу точен акцент, во позадина ја преведува поемата и со сосема значителна сериозност. Врска ќе нема што се дешават. На пример, ќе почне понеделник. Не беше, ах. Но јаболката секогаш. И ќе рече, у, мајко му, каков поглед на светот. Еден секој пат во најназад од публика, после ова кој ќе заврши, ќе дојде да ти честита, ќе ти рече, те следам многу години. Автограм да ми даеш. 50 денари нешто да ми даеш, дали имаш пример. Знаеш? Еден нерд мора да има што застане вака, кај што сите гледаат во галерија, на пример, изложба на слики без разлика, сите гледаат, еден објаснит, ова застанато и во ќункот таму гледаат. И уметност бараат. Нешто не може да се стоплет. Нешто ми е многу јако. Од министерство не му е пуштена парно, немо готини, тоа не е смрзнато, тоа сталактитиве се смрзнати, тоа застанато во ќунков. Ова не само што е топло, 3D е сликава и топлит. 5D. Најаки ми се такви сериозни културни настани, кои што би требало да ги имат што е можно повеќе, што се прават на отворено, и сега ти, океј, настанов е сериозен, цел фокус е тука, ама ти околинава, брат, не можеш да ја контролираш. А околинава во Македонија, во тој дел од вака, Македонија, заслушајте се, имат огромна доза на несериозност, на лабаво е така. Ме разбираш, на пример, Долни Сарај правиш некоја озбилна представа, редовно се дешава. И во позадина кој ќе поминит бродон со Драгана Мирковиќ. РЦ, РЦ, РЦ. Знаеш, луѓево што се дојдени на представа не можат да ја осетат Драгана Мирковиќ, затоа ти треби седиште ко на сканија или ко на автобус, градски транспорт. Ме разбираш? Или, на пример, замисли Струшки вечери, тоа е темава на поезијата, и ти кажвиш таму дојде некој поет, некој лауреат од кој знае од каде во светов, цела душа ја остава тука и во позадина го ја слушниш, ова е те-те на колава. Шо е, море? Кумановец, да, куде си паркираја? Леле. Тодоровски, да те прашам. Повелете. Една кратка поезија да ми напишеш. Ево, ти напишав пред 3 секунди. Лабуништа, Радолишта, како да се стигнит побрзо? Не сум спремен, до тоа ниво немам стигнато. Проза. Стих. Значи, Лабуништа, Радолишта, виа Дрезден. О! Немој некој да го викнал на Се будам, се будам и се прашувам како побргу, ете, Везден. Не, гаси. Ја ќе напишев поубаво со челиков, те повели, ти го бедни си. Повели. Нема што да зборам. Повели. Ма нема. И си рече повели, публиката го бара тоа од тебе. Неблагородна, оу. Неблагородна поезија цртичка метали. Од Чоле е предлогот. Се загубил ли челик во Радолишта 300? Барал тој да стигне до Радолишта 200. Но челик е челик. Радолишта е Радолишта. Каде е Лабуништа? Ај, Буништа. Вау. Така, леле, се насалзив од себе. Секогаш кој ќе пројавиш моменти на ваква креативност, Ме погоди. Не можам да запрам, а во мене да не се појави прашањето: шо, кој пенис барам јас овде? Битно ги бенди се. Чоле шо викат? Апаратов чим не се изгаси, топ сме. Помина? Мала пауза и одиме понатаму, така, Чоле? All right. Расправа покрај полонез. Тоа се полски работи. На полска ти мавна. Ми, така зборчиња, ко за чешка. Дали си свесен што ми се случи викендов, брат? Не. Јеховин сведок дојде, тоест на доручек се најдовме во хотелов кај што бев сместен, ама германец Јеховин сведок. Со БМВ. Ле. Со Мерцедес. Значи, и пристапов друг беше. Не беше со брошура, со она. На доручек, така, седам јас ова на масичкава, голема вака високи столчиња, тој малце потака. И пристапов му беше прво: „Чуле, што се деси бе, ова од скапово е, а?“ На Јеховин Леле, на стробоскоп мавна. Не зборви. Леле, гледај. Пена ќе ти излези низ уста. Аха, видиш? Леле. Не, не, пушти го. Пушти го да заврши со Јеховиниве сведоци. Ау. Абе, ќе го проколни студиово, море. Леле. Леле, ак не се поплави тоа за три дена, еве. Леле. Ау. А? Ево, чоле, сега ќе му дај Јеховин сведок. Љубов. Јеховин сведок. Еве го. Леле. О, кошмарите сон, мам. Знаеш како пристапов му беше друг, рече, Нема, Нема, не зборви за Јеховини, остај ги. Понатаму. Пристапот му беше бам, ана. Бам, бум. Чоле реновират, ние дур зборвиме овдека. Имат прашање за тебе, продолжиме понатаму. За Тировски долна црта Д. Д, Д. Вика, да. Никола, братуче, дали басот ти е од Фисмол? Не. Од де ми е, брате? Од де? Море, сиве прашања за тебе, види колку те поштоват публиката. Јас овдека сум како гостин во Извини со џвакање, ама Свети Валентин е, со благо срце во Теталин, вака. Епизодава. Поштовам. Ако убо си Не, е. Во де ми е штимот, имам свирено во дис, само во е не може да свирам. Многу народњачки, ма дет метал свирам. Многу ми е качи се моме, тен, дре, дре, тен, дре. И тоа во де, пошто е многу понизок штим. Мават ко качи се моме на коњо, ама да паднеш од коњов. Ама нервозно качи се. Да ти се заплеткат ногава и коњов паника. Коњов фати. Будала е. Како што паѓаш од коњов и за она да ти се фати ногава и до Кавадарци да те Така, так, така, так, така, так, така, так. И таков ќе биди ритамов на металскава, така, так, така, так, така, так, така, так, со дупли онакви. Да, да. Да се извлечкаш, да се потрошиш, да се ишмели глаш од асфалтот. Ле, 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 кичмава. После Кавадарци. Марена онаму. Маринирана, маринирана. Стигнеш. Прекрасно. Респект иначе. Чекај сега, ова. Петка. Кастам. Следно прашање. ЦТ Будис. Будист. Така му, од будист. Јеховини во будист. Ево, викат, што мислите за графити артисти, прашалник. Графити артисти. Јас го мислам некое време, мислам дека треба некое пософистицирано катче да си направите. Не знам, не, ја поштовам културава ептен, ама, на пример, на, кај имам видено графити неколку, на Кирил и Методи во Охрид, на нашиот споменик, мислам дека Околу имаше Дом на култура има. Околу Дом на И се култура. Прекрасни. Па да, ама И треба повеќе фасади да се, мислам, нормално, легално, ама не мора да е ги мотивираш фасадава да ја сменет или ја ведеш картет? А не, сега ако ја сменет, сега до сега шом не ја смениле фасадата, луѓето ја облагородија, значи имаше многу графити артисти што стварно направија прејаки работи, кои Респект. Кој бил по Инстаграм ги следам и јас исто со валјаче, со капаци од она што прават исто месечини, не знам таму. Респект секако. Секако. Да, апсолутно. Може да само поќе да или не. Фактички ова си е попанкерска работа, значи Треби некој да викниме во Не, ќе ви го заебет, немој, молим те. После ќе ве викет по министерот, дојди им го отвори тоа едно ѕидче најдено, да немаш да се помочаш. Имаме многу опасна екипа од Охрид. Што цртаја графити, сега не знам дали е коректно да ги спомниме. Владче Шефон, Зоран Мише, Вуду. Да. Баче. Знајни и си го како што си го држите, така ви е најубаво. Знајни и незнајни, екипа Змаја. Се дока што ќе се допре, така, да, мора да си го повлечам, да речам, да, поофицијално, не. Шибајте си овој посебен начин на култура, ко рапери што излегоја 80-та во Америка, Па. со тие фармерките. Како што ви убо, така си правите. Андреа Стојковска пак прашвит: битолчани чекаат да се изнасмеат од душа. Рековме, ќе имат. Ќе имат. Бидете да. Со нас. Еве класика. Ова малце ала Васил Илјовски е. Атанасовски Никола вика: дали магарето лета? Е, сега треба малце пауза. Зависи од дилерот. Одиме по Монопанк. Значи, Јане Басаџијата. Викаат кога ќе го имате деби настапот со Трио Никс, дека тројца Николовци на метар квадратен сме, и кои ви се омилени педал ефекти? Реверб. Чоле? Е, сега го се пијано ќе рече. Дилеј? Аналоген дилеј. Аналоген дилеј. Никој лампа да спомни. Тоа бе модерни, индастријал. Мене, Јане, ми е Tube Screamer од Ibanez, еве. Компатибилно со лампаш појачало, вие шо Малце лампа, пратите, природна. Се разбравме. Да се Зеленана. Зеленана. Па? Не, гледаш, И жолтана, не, зашто розевата не е доволно црвена. За моиве педали викат, а неговиве најубави се, заш басов му е од демол металецов. Немам јас педали, автоматик. Многу си ми на сентиши ко за металец. Така? Многу емотивен Ам си. Ништо, се заљубам, па ја кинам после. Бонсеко. Значи, во металон гнев.ком, нема таму други. Е, па, тоа ти викам. Ќе направиме, ќе го викниме и гостини. Ќе го викниме, да. Не. Графити и тој прави, ама дигитални. Еве ти уште едно прашање за тебе. Дали мачето од братучет е мачор, мачка или само ќе одлучи кој ќе порасте? Не, не, одлучено е. И точка Стефановска, те прашви, И Стефановска. Па, јас пак ќе речам, пак и пак ќе речам, зашто мора се што ќе помине кај мене низ улица, освен сопругана, да ми е дефектно. Море. Пак ја пуштив пред некој Почна ден да во ја работилничево, фалиш има под оваа епизода на таму. Претходно Морам, прстенот, виде, гледам, знаеш кај е стаен? Имате разговарано по дома. Кај рекетар ми го остаде, рече, уште еднаш кога те слушнав и ќе си го земит прстенот. Електроди стави на страна на од креветот кај што спиеш ти. Сол. Или почна во супата помалце цијанид да клават нежно. Нежно. Помало од фокус да бегам. Чоле, тоа со ефект може да напред како се губи фокус. Така, шо зборував? Тоа е по 0,1, микродозирање. Мачка е, Дека се не можам шо да е. разберам што се дешава. Ацо беше за ова, Ацон покојни во прва сезона Нитро Цвај го имаме отупено со Ацо, ама беше достоинствено. Не, извини, не го имаме отупено. А? Го имаме, го Не имаме, мој во множина но да уште. зборувиш. А, Го имаш. Го имам, извини. Да, го имам отупено. Зошто на мојава сметка сега да препишеш Не, такви работи? Се, пак е ова љубомора. Заш Не не, е немам љубомора. речено за Коле најдостоинствениот, заш го викам за мачка. Завчера, позавчера, не е битно, пред некој ден. Одам да ја, многу е чиста. Значи, прва мачка, барем можам да речам дека е чиста. Ја се лижи цело време. Само в газ никако да се излижи. Човече, на фотеља ми се посра. Добро, брат. Отворено, нахрането, ставено апче за да бркат глувци, да не чепкат, да не кради, не знам шо, не знам. Ќе ме посвојат, не можам, јас ќе си одам од куќа. Имаше, сега ме подсети, имаше во Виена имаше кафич како собиралиште на љубители на мачки. Еј, ете, Стефановска. Значи, гледај сега, на пример, ти ојш таму и не си го зел со тебе мачето. Ко, на пример, ти ојш таму и сега Ацо не го имаш земено. И ти не достигат. И таму има толку многу мачки во кафичов, што е специјално наменет за со мачки, и ојш таму и имаш можност да се подружиш малце со мачки. Е, пегецки ми е тоа. За да, она, За да ништо. Веќе да немат носталгија. Затоа е тоа Прва работа што си ја помислив, знаеш што беше? Ацо. Си викам, замисли Ацо да влезит овдека. Ацо? А? Ќе мора му се поклони. Ацо беше мачка на сите пасош мачки. ќе му истае, Но ми е одма. фегецки, те дојш со туѓа мачка се дружиш. Тоа ти е како ти фалит братче ти и дојш со некој сват од некој Хорхе таму да се дружиш. Со трет Зато братче. ти е твоја мачка, твоја имат карактер, со навики, со све према тебе, ти према него. Ќе оиш, оди со носорог дружи се, ако ти фалит мачката. Оди, ама, ќе го јаш. Смени. Комодо драгон. Не мора те тигар, пума земи, чита. Чита и пишува. Како било. Да. Ако земиш чита, треба да го викаш Вук. Според Вук Караџиќ, пошто чита и како што пишува. Комплицирано е. Прашање имат. Ајде. Во Кристијан Димов. Мислење за флаширана вода, дали е од чешма или не? Многу комплексно прашање. Христијан Димов. Јас ова мислам дека веќе е од во масонските одговори. Да. За ова треба во круг да се собериме, прво да направиме еден групен, па после Портрет мислиш, братуче. Не мислам на портрет. Не ми воѓа збор. Не, не. Значи ти се да раскее се од Моцартов ќе ти го изедам дур завршиме. Не знам дали има некој вакво правено, мене беше фейворит. Побо да ти ваѓам, побо да ти ваѓам муабети отколку лекарско. Одговори му на човекот. Сега, пробам. Сите прашања се наменети кон братуче, повели. Како што сите патишта одат. А бре, аман, море 10 бука, ке овдека, за да лепит муабетов, еј. Вечера, бе, не знам. О, бо, бо, бо. Како било? Што беше прашањето уште еднаш? А, дали е чесно? Љубниш Елена после епизодава, овдека ноти ќе излегват, симфонија ќе биде. О, бо, бо. А, инсулин сабајле се пецкаме. И за шест единици да идеме. Дали вода на флаширана е од чешма? А, тоа, мислам, вака, и го мислам, а со сериозно, мислам, поглупо од ова не постои, да некој ти наполни вода од чешма, ти ја дај, а тоа е наша неодговорност, да си земиш стаклено шиша од дома и си ја носиш. Или матарка со ракивче. Колку толку ќе скини џеце, реално. Може да зелка носиш, ќе е too much, ама, така? Еј, ова го плаќаш 50-60 денари, не правам антиреклама на никој, не ни е спонзор од никој, ове, затоа е огулен ова. Да одиш да полниш, да ти наполни некој, ова 50 денари. Тоа ти е исто ко некој мрсул да ти продава, да си опикнеш натре за да го истеш колку да поминеш биолошки ред и поредок. Е, ова е побетер од тоа, не знам дали е добра. Одиш ги купиш паковани зелени, онакви од прашина, ово све, го пикаш вака со залед внатре. Не е исто. За да го истеш да речеш, е, вака, пак да го залепиш негде на некој ѕид, под маса. Ово од масава, иначе, че има овдека, дали има да релјеф малу? Не знам дали те бендиса одговоров за вода флаширана, али да, тоа е. Овдека ако пред на школа особено, фаб да не гледа никој, танк залепи го одоздола. Фугирај. Орбит. Winterfresh. Да. 100%. Еве, сега ќе се напијам во твое име, брате. Виж, кога е во криза братучет, не му е битно дали е од чешма, дали е флаширана, не е флаширана. Катастрофа сме, катастрофа сме. Озбилно. Не знам кај бев јас негде, негде го заприметив ова во друга држава. Негде имаш видено, да, сигурно. Аха, и после се разбудив и ме вратија. Си носеа стаклено шише, поголемо, помало. Еј, ова некој да ти го шиба дека, ова е, не пијте од чешми, ве, зашто нешто друго. Ова е масонска работа, што рече. Се сеќаваш дека во 90-тите не ни помислувавме дека некој вода ќе купи. Зошто? Кој има чешма? Се сеќаваш на тој момент? Да. Трчаш кај што има негде жива вода, црево. Од дома, еј, црево. Еј, после, леле, после кошарка, леле, извини, црево. Чичко, може да се напијам од тоа, а тој вади тамо нешто, прскат со она, со да свежнит малце дворот. Индустриска вода да е, Чичко, извини, ќе она, ќе може малце да се напијам од тоа. Кој ќе пиеш во моментот кој ќе пиеш од таа вода после кошарка, што вика Тодоровски, Ко да крцка, како она, како живот да ти иде на Супер Марио или на Нинтендо или само како ќе светне тоа овдека на црвено. Тиририририт, живот идеш, еј, со благослов. Колку крстена да е, така даваше благослов. Толку да си жеден. А? И некој со црево и ти му речеш чичко и тој го држи, демек му е смачено, 20 души му за, па ако нема, заш не ми е. Ниско минерализирана, ниско минерална. Два пати помината низ карпа, а карпава пред тоа е со цинк помината, па е однесена е на деминерализација во Велес. И се има дружено со магнезиум за викенди. Да. И наоѓаат една како Моника Белучи, ја облеквет во чаршаф и овде вака по ова се да и поминит, за да може да ја наполнит. 50 денари, 60, 110, колку е? А најако ми е кога ќе дојде некој диџеј, на пример, познат диџеј на концерт овдека и во рајдер листата, во листата на барања, стои, сакам вода, Периер, демек, така се осеќам. Абе, и оди. Оди од онаму, купи од, не знам, или со вкусна, не знам, лаванда и на алое вера. Алое љубов, алое надеж, алое вера. Вера. Гледаш? Други моменти се тие. Мене ме бенди си тоа. Кое? Ова, за следна епизода ќе донесиме порцелан батулец да работи овде. Стакло. Јас црево ќе донесам за следна епизода. Не, озбилно ти викам, ако, значи, да истераме ние до налето, евентуално да издржиме со ова, со мусливе јадење, затоа што не е стандарден подкаст. Овде ние сега не правиме интервјуа, така, Чоле? Да, не, да, пукат од ентузијазам, да. Цела екипа. Едва и чекат сиве што се околу да си ојме побрзо. Мене појако ми стана. Да. И ние зато седиме. Значи, ова е подкаст за како да не успееш во животот. Овдека има точни насоки за како не треба. Сега ќе обработиме една млада личност што денеска ми кажа. Сакав да кажам само, да, ако истераме до налето, ќе снимаме на отворено, в парк ќе снимаме, во еколошка средина, да речам. И ќе си ставиме црево едно така да има. Тука да си течи водиче. Во леја. И, на пример, во еден леген можеме, на пример, дека повлечки тогаш по она, по терлаци, што би се рекло, по местри, што би се рекло. Ќе си ги ставиме ноџињава така, а? Те бенди Да, бе, да, секако. И во една кофа пивциња. Да врте. Сте за? Да врте. Може. Леле, може, може. Ево екипава одма ентузијазам. Се собра, леле. Се собра. А ќе речеш да искосиме негде, нема да, од осигурач ќе згасе струја дома. Тонски ќе е проблемов, после ќе треба да синхронизираме. Ќе го синхронизираме, руски ќе ставиме. Со онакви тримери, два бенг, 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 бенг. Твојов од демол металски ќе е. Мојов ќе биде да ко оние обични, неко за насвадба. Лампа мора да работи. Лампа forever. Таков ќе е мојов, твојов ќе биде ваков, металски. За да... Нема коси, ќе колит мајов. Твојов ќе биде онаков, од овие, како ги викаш, бендоеве од Норвешка донесе. Да. Со мрачна позадина. Ма и со преднина, со све мрачно. Ле, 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 ле. Мора да, денеска ми го кажа човеков. На джез ќе мава. За да е субтилно. Од црево на две-три места дупнато по џезерски да е. Да прскат малце вака. Мало. За природата. Сентиш. Па тоа е. Прекрасно. Еден, му кажав и на, ми кажа другаров за ситуацијава, за оваа навика што ја имат. Јас му кажав дека одам на снимање и в подкаст ќе го кажам. Човеков, другаров мој, знаеш како ставал парфем на него? Прскал во воздух и одел да се налепи. Леле, колку е. Јас мислев дека е тоа само по филмој и по стрипој, и по вицој. Не вем, кам зошто? Ама демек, равномерно да се распредели. Не, многу ми е јако, демек, да се прснам директно. Женете? Не. Кај да е? Зато не е. Оу, оу, ниско. Зато не е. Многу е рафинирано тоа, тој пристап. Мислам, немам ништо против, биди си, ако убо си е. Да прснеш. Ако одговарат, да. Да, брион, она, клаено. Знаеш како не беа порано? Колонска, да не знаеш шо боли појке, дали тоа што ќе се пресечиш вака со бричон и бриони или шамарот. Вака клај го и парно да се плесниш, заш појке ќе пржи тоа. Ова е како... Ама мора да исплескаш малу. Ама не малу вака. Не вака. Не како аплауз. Не, брате, како мораш да се шлапниш солидно. Да влези. Зашо ова е ко сулфурна киселина да имаш стаено на лицево. И затоа кога ќе завршиш, вака преш. Преднаш два пати овде, за да се разреди и после вака. Шестката да ја дезинфицира. И уште, ако те јачат, уште шајка да земиш и в ребро вака. Можам, можам. Е, она, да те... А? И после тоа, ако не фатиш женска, сам себе си нема да си простиш. Ке речиш, па за кого го правам јас ова? За кого? А? Жртва е потребна, море. За љубов е потребна жртва. Братуче. Пријателов. Не знам да, ево, братуче, ви колку ме сакат. А, ти ги се жртвуваат. Уште ова му остана. Види го. Ајде, уште последнава од Моцарт и бегаме. И да бегаме. Замина шеќерот. Готово. Не, не можам, бегај. Ќе се онесвестам онде не. Абе, уживај, ајде. Не е многу. Не, не, чим викаш не, не. Не. Ќе ти го исправам и ова. Море, колку требеше за да те убедам, еј. Аха, не. Епизодава е твоја, мајсторе. Значи, комплетно. Гледај, со услови, со вода. Епизодава е моја и при олку сиве прашања наменети, мислам, браво. Епизодава е гидуно. Епизодава е твоја и при олку шеќер се надевам не последна. Не, никако. Никако. Чоле ќе ја пушти, тако ми недостаеш. Во позадина. Ќе ја пушти. Коле, почви нитроцај, коле и свеќа овде. Ти реков јас до 30-та епизода и после А, мюзикл ќе правиме. Ќе правиме што ќе правиме. Ќе се жулькаме. После готово, толку е. Бачата саш да играме? До 30-та епизода што ќе направиме, направено е. Од ова сезона. После тоа веќе. После тоа Тодоровски Виена. Го ќе видиме, не. Рециклира не, таму. Ќе одам подмолје после. Ќе се пензионира? Не. Уште ќе одиш на работа? Не бе, ќе одам така да. Кај било? Да се раздвижиме малце. Подгорци. Зошто да мора да одиш некаде кај што е главно, бе, кај што е јакото, зашто да не е контра пример? Демек, ќе одам, ќе успеам, ќе се адаптирам таму, ќе успеам све. Така? Па, на пример, имат малку повеќе можности. Ако одиш подмолје, имат. И, пример, немаш интернет, тоа значи треба многу бензин да имаш. За да возикаш. Угар удол да. А ако имаш интернет, што ќе правиш? Еве, на пример, немаш. Добро, де, ама ако имаш. Зашто го спореди со бензинов, не те сватив, затоа те препрашам. Ќе мора да возиш многу. Да платиш сметка, да купиш паштета, да одиш, што да одиш друго, да одиш до хладилница, да одиш. Е, тоа ќе ми недостигат. Хладилници да гледам по цели денови. Аха, Чоле викат прашање до гледачите од кај знаат дека ова не е подмолје, пример. Пример. О, та на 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 на. Ми издаде братучед, затоа знае. Не, ова е Cowork Охрид. Ова е Cowork Охрид. Наши спонзори. И им благодариме. И им благодариме исто на UX Labs, кои што ни ја дизајнираа маицава. Маицава наречена Marriage Material. Исто така им благодариме на ukion.mk, кои ни ја направија страницата hhh.mk, кај што може да купите билети за сите наши стендап шоуа, освен за братучед, пошто е на креативна пауза. Братучед, пошто е на креативна пауза. Не, сега го ќе се вратит ко цунами. Не. О. Ко цунами. Затоа јас до 30-та епизода и после одам бавча да вадам. Заш ми викет, селјак, зборувиш на охридски со тој селскиот диалект, со не знам шо. Заш не знам дали знаеш, у Скопје, овие што се сите од Париз дојдени. А, затоа и мало завлекви. Друг ши е, друг ши, извинете ако не го погодвам како што треба, пошто од село. Од подмолје не можеш. Органско, многу природно. Никаквата. Не си ти со пестициди растен. Не, јас сум со инсектициди. Каиш и можност да се подобрам. Добро. Братучед, ти благодарам за оваа ценета епизода. Чоле, а? Толку сме? Полувреме во шо викат? Ле, ле. Јас мислам дека можеме по едно пивце да фукниме сега. Ле, сега, а? И да ме амочаме. Не знам што ми е поприоритетно, сега ме збуна. Во себе одговори си. Те сакам, братучет, и те поштовам. Беше убаво беше. Да се држиме оваа се осма епизода. Леле, како во балот, бре. На крај кој ќе заврши, ќе му рече, убаво беше. Што? Се. Ова ми иде да го каснам уште, благо ми се, ајде.